Центарот за научна фантастика Визија и Амбасадата Поети на светот за Македонија останаа без простории за работа. Утрово екипи на јавното комунално претпријатие Дервен ги иселија предметите кои се наоѓаа во местната заедница 9 Ноември. Локалната самоуправа од претседателот на овие здруженија побарала да ги напушти просториите, каде последниве три години не работел, бидејќи имал забрана за пристап. Бидејќи ние тука влеговме со дозвола на местната заедница, бидејќи немавме кај да се сместиме, затоа и дојдовме тука. Од луѓето бевме примени, ние почнавме со нашите активности, со изложби, со промоции на книги и почнаа жалбите до локалната самоуправа дека ние сме го окупирале целиот простор, ако беше сето тоа слободно, али сепак тоа е нивно размислување. И во март, како што велам, 2011 година, во општина Катица Чадиева и Марија Настова ми рекоа дека повеќе пристап немаш во местната заедница, крај. Сите овие работи, материјали од тогаш беа завртени кон ѕид. Во текот на вчерашниот ден му било соопштено на Михајловски дека работите на здруженијата ќе бидат дислоцирани од местната заедница. Од локалната самоуправа велат дека ова го прават поради потребите на истата. Во пресрет се ни престојат избори на раководство на урбаната заедница. Просторот ќе биде потребен за спроведување на овие избори и во тој правец побарано е иселување на предметите кои што се наоѓаат во овие простори од страна на претседателот на Здружението на граѓани Центар за научна фантастика. На наша слободна волја му беше посочено дека истите ќе бидат, можеме да кажеме, иселени на трошок на општината и во простории кои што се во сопственост на општината, поточно во салата Гемиџи. Михајловски вели дека веќе неколку пати барал од општината простории каде ќе се сместат овие здруженија, но не наишол на позитивен одговор. Се гордеа со нашата работа, ама не ни дават услови за работа. Исто така и минатата година добивме одговор на нашето барање од актуелниот претседател на Совет. Исто така, мислам, само различен потпис, различна дата со иста содржина, дека се гордеат со нас, ама простор не ни дават. Него пак истото тоа дека прават уште список, ја не знам што список е тоа на слободен простор во Велес да се прават 10 години. Локалните власти пак најавуваат конкурс во кој ќе бидат огласени слободните општински простории, наменети за здруженијата кои немаат своји канцеларии. Во врска со користењето на простории, Општина Велес, тоест Советот на Општина Велес, формира комисија за проценка на имотот на општината. Проценет имотот на општината и сите простории во кои што здруженијата на граѓани и другите организации ќе обавуваат својата дејност и по завршувањето на изборниот процес, овие простории ќе бидат објавени на јавен конкурс, каде што секоја организација, секое здружение на граѓани ќе може да конкурира и врз база на критериумите наведени во огласот, тие ќе ги добијат просториите. Центарот за научна фантастика Визија идната година ќе прослави 30 години постоење. Неговиот претседател се надева дека во блиска иднина конечно ќе се реши прашањето со просториите за работа на ова здружение.